Денешната посета на амбасадорот на Европската Унија во Република Македонија Самуел Жбогар во кабинетот на градоначалникот на Штип Илчо Захариев искористена за размена на идеи за поддршка на проекти од страна на Европската Унија. Захариев со надеж дека Европската Унија ќе поддржи издржливи проекти на еколошки план. Го запознавме со нашиот град, град со богата култура, историја, образование, со економскиот развој на нашиот град и перспективите за развој на нашиот град. А сѐ она што се владини проекти во нашиот град и секако дискутиравме каде може да се најде помошта на Европската Унија за Штип. А мислам дека во овој момент еден голем проект кој би можел да се финансира преку средства од Европската Унија е изградбата на прочистителен систем за отпадните води во нашиот град, кој треба да биде изграден на 4 километри на изводно Штип. Значи, онаму каде завршува колекторот. Но тоа не зависи од нив, туку зависи од нас, колку ние сме спремни да направиме добри проекти, затоа што ако имаме добри проекти, тие проекти ќе бидат прифатени кога ќе има јавни повици и во крајна линија ќе бидат прифатени. Инаку да кажам дека со средства од Европската Унија имаме неколку проекти финансирани во нашиот град. Најуспешен проект ни е мултимедијалниот центар, каде Европската Унија инвестираше 149.000 евра. Остатокот средства ги обезбеди општина Штип. Имавме неколку проекти за културна соработка со Бугарија. Тие беа проекти некаде од 100.000 евра, со Благоевград, со Ќустендил, со Гоце Делчев. Сакам да кажам дека ние како општина навистина цениме дека Европската Унија е нашиот пат и перспектива. Очекуваме дека Европската Унија ќе ја поддржи Македонија во европерспективите и убеден сум дека тоа ќе се случи наскоро. Така да во овој момент Штип како град пулсира, го информиравме амбасадорот, а секоја поддршка и помош која ќе дојде од страна за нас ќе биде добродојдена. Евроамбасадорот Жбогар задоволен од протоколарната средба со градоначалникот на Штип Захариев. I have to say that I'm also very happy to be Во навистина претставува задоволство да бидам денеска во градот Штип, како и во самата општина Штип. Да ви кажам, да ви информирам дека за прв пат го посетувам градот, како и општината Штип. Имаме многу добри дискусии со градоначалникот на Штип и мислам дека после тие разговори добив многу добра слика за тоа како се развивал градот во изминатите неколку години, посебно на економски план. Economic field. And to conclude, of course, with the mayor, we discuss also the Значи, исто така имало реализација на проекти тука во вашата општина, кои што биле финансирани од страна на Европската Унија. И, значи, се работи за некои мали проекти, меѓутоа исто така разговараме со градоначалникот и за можност за идни можни проекти кои што би се реализирале во вашата општина. Се разбира дека ги дискутиравме потребите каде би можело тие проекти да бидат финансирани од страна на Европската Унија, кои што би можеле да го подобрат животот на самите граѓани. Инаку, амбасадорот на Европската Унија Самуел Жбогар денес во Штип беше дел и од презентацијата на ИПАРД програмата на Европската Унија за поддршка на проекти, а го посети и клонот на стибовата градинка во населбата Сењак, каде Европската Унија поддржала проект за енергетска ефикасност. Текстилна компанија, 200, 300.